Со вкусна манастирска манџа, срце полно со вера и звуци од традиционална музика, храмот Свети Кирил и Методи во штипската населба Баби сабота ќе го одбележи својот храмов празник. Со голема љубов кон Бога и посветеност што ретко се гледа, четворица жители од оваа населба, Бошко, Живко, Мишко и Тоше, веќе три децении ја градаат оваа црква, со основната цел жителите имаат свој храм. Иако не располагаат со многу материјални средства, овие луѓе носат огромно духовно богатство во срцата. Секој ден ги засукуваат ракавите и чесно работат, вложувајќи го својот труд и љубов кон Господ во секој камен и детал од храмот. Со донации собрани од добронамерни луѓе, полека но сигурно ја обликуваат црквата која станува нов символ на заедништво и надеж за населбата. Па виде, во сабота е Свети Кирил и Методи, денот на светители, просветители, македонски, славенски, и покануваме сите и околина околу Штип и Бабите да дојдат масовно, за да може поскоро да го завршиме светиот храм Свети Кирил и Методи и Свети Мина, така да биде масовно одзив и масовно да може да помагат колку што може на самата црква. Па тој ден паѓа се сабота, мрсна манџа, компир со месо и салата, тоа е. За у петок гра ќе биде отие посно, гра со риба. Тоа е. Музика поканети су Благица Павлевска и Крум Спасовски на тој ден. Само Господ да нам даде да се погоди убаво време како денеска што е. Овие неуморни жители од почетокот работат многу сложно. Моментално работат на надворешноста, а веднаш потоа ќе работат на внатрешноста на црквата. Единствено што бараат до добрите верници е помош со цел побргу се изгради самиот храм. И сакаме да постигнеме една цел, од надвор да ја измачкаме целата, да ја ставаме фасада, па со Господ напред колку ќе биде, ќе видиме. Реално работиме на покривање на куполата, таму е најбитно да не протече водата, па натака полека ќе работиме и надоле. Однатре рачунаме кога ќе почнеме да се измачка целата, да се фасадира и после ќе почнеме со сликањето. А струја доведовме комплет у објектот, вода имаме и одвод имаме, тоа ни е се постигнато, се со наши доброволни на Исар, на Стипион, направија ни степеници, сега немаме, голема благодарност. Наместиме и џамовите на цела црква и тоа е голема благодарност. И така полека чекоре. Ова е тројцата што не гледаш и уште еден има четворица. Почнаме ја црквата од темел, така да многу тешко е у денешно време да се обезбеде, да се, како да кажам, да се набаве, да се пријде при луѓето, тие што се верници, да помогнат, меѓутоа сепак, еве, фала му на Господ, помагат, се едни исти луѓе се, да ти кажам поштено. Фала на фирмите овие што се под општина Штип, фала на градоначалникот први една донација, тука прилично пари собраме, негде над 1 200 000 пари, така да благодарност до нив, со нивна помош, со наша, со луѓето тука, со фирми што имаме, фала и многу, значи, еве, стасаме до тај степен и сега продолжуваме натаму. Срамно до сега што нема црква. Тоа е срамно. Ако се рачунаме како христијани, мислам, знаете. Не, сега една железничка, една било каде, сега не, нели, црква си е црква, секаде се христијани, секаде треба да би постои. Ми тоа е срамно е Бабите да нема црква. И еве, напори правиме колку можеме да се направиме, меѓутоа сепак од жителите ние немаме многу голема поддршка. Инаку на настанот во сабота ќе настапат познатите уметници Благица Павловска и Круме Спасовски. Освен во сабота, кога и самиот ден посветен овој празник, верниците ќе се упатат и во петок во предвечерието на самиот празник.